промоција пред промоцијата, можам така слободно да кажам, заради тоа што промоцијата е закажана за оваа сабота. Во бифе Тафталиџа, тоа е едно култно бифе, еви Саша, му велам на Саша, спремен сте од тука право да ве снимам за Скопје, але, ама тоа после овој муавет може да се договориме за детали. Марко Видиновиќ и Саша Шутаровски во студиото на Телма. Добро утро, добар ден, како сакате? Добро утро. Добро утро. Така, да. Саша, може, договорени сме за Скопје, але? Договорени, се за Телма. Така е. А дали Тафталиџа останува во срцето на вас, например, како некој кој што е пред да почнеме со другого? Па види, ние клети сме, некако најлокал патриоти сме. Клети сме? Муаветот ни е до Рузвелтова, до таму. До таму? Да. Значи, после тоа другото не е важно? Не интересира ништо. Ништо? Ништо. А ако дојде некој пред Рузвелтова? Не. Може да дојде? Секој може да дојде, али ние не одиме. Гледаш, Марко? Гледам, да. Па значи може да... не доаѓа. Ама Марко за тоа ќе дојде на својата промоција после Рузвелтова. Пошто се клети. Да. Будање, тоа е она за што ќе зборуваме. Ова е стихозбирка од Марко Видиновиќ и таа ќе биде промовирана токму кај Саша во неговото бифе, култно бифе Тафталиџа. И сега ми рече, сакам да дојде Саша заради тоа што тој е некако иницијатор на се во ова. Ајде тргни од таму, како тргна се? Па ништо, запна година дена. Книга, мора да издадеме книга. А мене ми треба некој така кој да запне. Цело ќе, како беше тоа, галички систем на убедување, да. Добро. И не, шега на страна. Песните од поодамна беа напишани, некои се нови, некои се постари. И Саша беше иницијатор да се издаде книга. И на мое големо задоволство, и на негово, книгава ќе го види денот во сабота. Да, ама пред да го види денот имате одлична промоција пред промоцијата и на социјалните медиуми, пријатели, другари. Да, се снимаат кратки видеа со читање песни од самата книга и наши пријатели секој си одбира своја песна која му се допаѓа, ја чита и навистина дојде добар интерес на социјалните мрежи, навистина луѓето многу убаво реагираат на тоа. Да. Саша, господинот кој што е дојден од Битола, па преку Скопје, преку аеродром до Рузвелтова и бифе Тафталиџа, како одеше соработката, како? Па види, лесно е. Јас Марко го запознав кога се снимаше таа прва песна една за убав човек, за Игор Дурловски и не го знаев. Потоа почнавме да се дружиме. Направивме 2-3 читања и многу, мене ми е многу мерак кога ќе упознам некој нормален, фин човек. Ретки се нормални веднага. Многу се ретки. И многу сакам да се направи нешто, меѓутоа да го направиме ние сами. И многу е лесно. Тука имавме, значи, кому му кажавме за било што, рече ајде. Ајде, добро. И одма, значи Милан Андов направи корица, Снежана Мелник, илустрации. Супер. И беше многу, најглавниот од сите е Сашо Јовчевски, кој го среди сето тоа, ни вадеше ципови, заши двајцата не бива за тоа. Што ви вадеше? Ципови тие за книга, на броеви за книга назад. Броеви за книга, добро. Тоа замисли ние двајца уште 2 години ќе го вадевме. И немаше да го извадиме. И сакам да покажем, да докажем дека кога има добар производ може да се направи без помош на министерства, без молење, кумење, без чекање. Тие како се викаат невладини и затоа нагазивме со оваа промоција да покажеме дека и во Македонија може да се продадат 2000 книги без помош од никого. Така. Со голема помош на пријатели. Така. Морам да спомнам исто Јана Бунтеска која ја запознав во бифе Тафталиџа и кога и се јавив, кога и кажав да ми пишува рецензија и таа беше изненадена. Така да мое огромно задоволство да ја имам Ана како рецензент, пред се како пријател, така да Ана е име сепак во Македонија, поетско име. На телевизија, тоа е. Па добро сега. Не можеме така да запознаеме. Тешки сме и јас не сум многу голем мераклија, ама
Ама Пак ќе кажем, галичкиот систем успеа на убедување. Да ме така натера, а? Да. не, сериозно, Марко, пишуваш одамна или како оди Не, таа твоја? пишувам некаде од 2018 година, исто случајно на социјални мрежи и приметив дека има добар одзив кај луѓето, затоа што луѓето има луѓе кои читаат повеќе на социјалните мрежи. Не читаат, можеби вака дома да земат книга, можеби Може би и читаат, понекогаш, ама да. И некако полесно стана тоа, затоа што сите сме во движење, некој таа сама технологија е доста напредната и луѓето сакаат. И самата книга Будење, многу песни се инспирирани од Од луѓе. од луѓето, да. Така. Од луѓе знајни и незнајни. Од пријатели и од луѓе кои сум прочитал некоја нивна мака или некоја нивна радост или самата ситуација во не само во Македонија, него и пошироко, така да добар одзив и така почнав. Не би рекол на шала, него Почнав да пишам, почнав да го пишам на тој, забележувам. да забележувам и сега нормално низ годините има Процес, напредок, веројатно, да, да. процесе кои се гледа по тоа во првата книга како сум ги имал песните, па во втората книга, сега во третата има сосема нешто друго, така да верувам дека Ако те прашам што е она што е различно, што би ми рекол? Како би ја дефинирал во неколку реченички? Будење, да речеме. од другиве две? Да, да. Па овде се собрани песни кои на вистина јас сметам дека ни треба будење. Еве да не ширам за Нема само светско политика. ниво, па да, Добро. тука и политика, тука се сите работи, и Нема само социјален партии. живот, не Добро. партии. Не. Добро. Социјалниот живот, тоа што сме поспани во секоја смисла на зборот, значи веќе станавме така, не интересира ништо, се мислиме дека не зависи ништо од нас. Дека ние сме никој ништо, дека сме, најчесто го слушам изразот капка во морето сме, кој сум јас да сменам нешто. И сите бараме да смениме нешто кај другиот, а никој не тргнува од самиот себе си да се смени самиот себе си. Тоа е најголемата борба кога човек ќе се соочи сам со себе. И повеќето песни во оваа книга и во претходните, меѓутоа во оваа се баш посконцентрирано на таа тема, се тоа, да има будење едно. Да се сонува буден, јас тоа така го размислувам. Да се сонува буден. Па да се сонува буден, да. Затоа што само така можат да се остварат соништата. Иначе поспаноста, ако го преспиваме денот, ако ја преспиваме ноќта физички и денот пак физички го преспиваме, тоа ништо не постигнуваме. Или имаме отворени очи, а ништо тоа не значи. Точно. Не сме будни. Да. Сега ме провоцираше за има нели сега овие рилови или како веќе да ги кажам, нели по социјалните медиуми се многу актуелни или добри, да не научат, да не поттикнат можеби на размислување. Има една во соседството емисија да сам ја неко, така се вика. И еден господин таму зборува и сега нели само дел зборувам, тој вика не сакам некој да биде, нели познатиот, тој што е најважен, тој што е. Не, сакам да престане она дека јас не можам да извадам пасош без некој, Точно. дека јас не можам да отидам во нели во не знам во општина без некој, дека јас не можам да се запишам во градинка да запишам свое дете без некој и така натаму. Рета секој од нас да стане некој. Тоа е веројатно. Тоа е и начин на будење, затоа што Така е. тој некој што работи во градинка како директор, еве сега пак е некој начин политика, ама тоа е тоа. Да. Или работи било каде и сега тој некој заспал потонал во сон затоа што мисли дека е некој нешто, а уствари сигурно во себе има нешто убаво да направи. Да? А ние се гледаме низ призмата на парите или на некоја моќ моментална, некој на некоја функција па сега да покажува сила. Тоа не е моќта, тоа не е силата. Така е. Саша, отидовме ние на малце други теми, ајде се вратиме на ова што ќе значи промоцијата. Како ја замисли Саша по галичанската линија, како што ќе го натераш овој битолчанец со скопски корени тука? Јас само би се надоврзал, знаеш, пред едно пар години гледав ред пред Министерство за култура со апликации. Да. Секоја година е редот. Јасно. И многу тажно ми беше. Умни луѓе кои ги познав, знаеш, чекаре. Еве и ова е будење. Дека може да се објави книга сами, со своји пари, кои ги немаме. Му ги дужим уше на Саша.
Саша ќе ти дужима. Се викала, сад добро. ќе ти платим, секој каже планирам да те планирам. И дека може да се направи све. Значи може. Не можеме да чекаме. Не е тоа сега, тоа е 30-40 години, не знам ни ја веќе. Не можеме да чекаме некој да ни даде пари па да правиме. Ај да почнеме од себе. Да почнеме од себе, да видиме. Ај ќе направиме книга, ќе направиме промоција, ќе продадеме не знам колку примероци, ќе гледаме да го исплатиме Саше, па ќе одиме на турнеја низ Македонија. Па на крај кој ќе искочиме малце нула или плюс, ќе седнеме у кафане и ќе кажеме ова ние го направивме, без ничија помош. Од себе, ако не тргнеме, никој никогаш ништо нема да ни сврши работа, докажано. Иначе промоцијата ќе биде сите. Ја така со Ана и со Иван и со Марко имаме така некоја група убави луѓе, кој сака ќе дојде и ќе си изрецитира песна, така се вика. А така има, да. Значи, ќе си... Ќе изрецитира својата песна, Па, Милена, така? која сака, бе, Која сака. нема тука нема. лимити. Слободен стил. Пошто сега ми се свиѓа оваа, после онаја. Да. Марко ќе подпишува книги, ќе одат некои македонски шлагери. Сигурно ќе се најде некој да испее нешто, пошто ќе дојдат. Едноставно опуштено, мирно, да луѓето да избегаат баш од овие стереотипи секојдневици. Можевме да направиме промоцијата и не знам у која сала и ќе седеа и ќе климаа со главите и ќе нема некој воведен збор подолг. Едини услов е повеќе од 2 минути да не се зборува, пошто никој никого не слуша. Саша, така, тоа се случува секојдневно во бифетот? Не. Мислам, не секојдневно Не, па справиме се, а ние ама правиме вие си правите журки. промоции правиме, изложби правиме. Поетски Отворени читања. поетски читања, знаеш, тоа беше прекрасно нешто, као да не си у Скопје. Едноставно мора да е така, зашто ќе полудиме сите. Многу лошо време. Вистина, до таму е. Бетер. Бетар. Бетер. Бетар. Петер, да. Добро, колку мисти има, Саша, кога се да викнеме овие од Сите после ќе- Рузвелтова? Сите Овие ќе ги другиве викнеме, вајда сите ги знаат. викаме, дрескот е насмевка, да дојдат да се опуштат, да се смеат, ќе слушаат убава музика, ќе слушаат убави песни. Марко ќе подпишува книги, се ќе биде опуштено убаво, нормално, човечки, скопски. Уште да ве предизвикам само нешто како вие предизвициве што ги прават да не видова. Последно вакво, нели, галичанецот го предизвика овој другиот да напише и напишаното да го... Јас сум еден во редот предходно што ги убедил, така сигурно ќе ме убедува уште. Мене ми треба така некој да убедува, Некој па после тоа од аеродром да дојдам до прику Рузвелтова. Да, Не, еве сега ветуваме дека ќе направиме промоција и у аеродром. И у аеродром? Подружница, како се вика тоа, во аеродром. Возете аеродром. Бифета Вталиџа 2 во аеродром. Тоа би било брв. Знаеш што, знам дека сите чита, ама не те слушав тебе да читаш. Добро. Ајде, некоја. И јас не се случнав да читам, ама Ајде, па сега за нас. Тоа се предизвиците еве ова ми е една од омилините. така песна која ме допира на При некој да начин. кажеш, да им кажеме, Бифета Вталиџа сите у 12, така? 12 часот 12 на 16 слободно март. На 16 март, Да, сабота е тоа. да. Ќе има сонце, мислам. Не сме сгрешили. Ки има сонце, да, после среда сонце. Да. Да, и будење секако. Да. Имај дур се имам, прегрнувај ме дур ме има. Гледај ме дур гледам, стисни ме пред летот, прости ме пред сонот, оти не знаеш по него што следува, по сонот. Благодарам, Марко. Благодарам и тебе. Благодарам, Саша, и посакувам да не е ова последното направено. Дај Боже. Така е. Уште еднаш, сабота 12 часот Бифета Вталиџа, многу сонце и секако новата книга на Марко Видиновиќ Будења.